Добър ден, Мета. Добър ден, Александра. Дали ке може за гледачите на Mac Media да ни кажете кой е Мета Околовски? Ви благодарам. Аз съм 28 години. Роден съм во Нью Джерси, во Гарфилд, Нью Джерси. Там моите се преселија во 70-те години. Татко ми е по потекло од Белица Кичевско, но со потекло од Мала Преспа, а мајка ми потекло од Бучин Прилепско, Крушевско, но со предци од Солунска општина, Егејска Македонија. Растев во Гарфилд, Нью Джерси до 17 години, кај што после тоа се запишав на факултет Менхатенвил Коледж. И во 2005 година завршив политички науки и меѓународно право на Менхатенвил Коледж и пишував теза за македонското малцинство во Грција, Албанија, Бугарија, Србија. Тогаш Косово беше под Србија, така да за македонските малцинства така да тоа ми е струката интересот. Секогаш имав интерес за Македонија, македонски прашања. Но во 2003 година се преселив во Вашингтон за една програма меѓународна политика на Америка и така после тоа се вратив назад во Нью Йорк и работев за Foreign Policy асоцијација, која е една од врвните, најстарите организации за меѓународна политика на Америка. И потоа се вратив во Вашингтон, откако дипломирав и работев за Woodrow Wilson Center, меѓународен истражувачки центар, кој директор ми беше конгресмен Ли Хемилтон, кој беше председавач на Советот, това устари Комитетот за надворешна политика на Конгресот за време на Косовската криза и после тоа голем пријател на Македонија беше, така да ми беше чест да работам под негово покровителство, да кажеме, како лидер на таа организација. И потоа отидов во D.L.A. Piper, адвокатска фирма, кај што ги представував Турција, Афганистан, Етиопија и Дубај и Бил Гейтс фондација. Гледам дека сте биле доста активни во минатото. Дали сте биле член на некоја македонска организација? Од секој пат имав таква љубав кон Македонија, кон татковината. Моите нонсоп се потенцираше да се зборува македонски јазик и заедно со моите баба и дедо кои живеа со нас, нонсоп се зборуваше за Македонија, за ситуацијата во Македонија, за минатото, за историја. Татко ми усери почина во 2000 година на самиот ден Илинден, на нашиот голем празник и тоа ми даде таква по-голема мотивација да се активирам во македонски организации и имавме Македонска младинска асоциација на Северна Америка која се бореше повеќе за обединување на младата генерација на македонци во црковните заедници и го додадовме православно, така да името беше Македонска православна младинска асоциација за Северна Америка Мојана, која на почетокот, верувајте или не, организиравме протести во предоменетите нации околу ситуацијата со албанскиот тероризам што се изврши против македонскиот народ во 2001 година, исто така и пред Белата Куќа тоа лето исто организиравме демонстрации и протести за да се покаже повеќе за проблемот и Македонија да добие поголема поддршка. Така да бев доста активен со Мојана, имавме 7 гранки во 7 црковни општини низ Северна Америка и таа организација, мислам, продолжи да функционира понатаму. Како се роди идејата да се формира United Macedonian Diaspora, UMD, организација, кога, каде, со која структура и цел? Која се пресели во 2003 година во Вашингтон со група македонци, млади студенти и професионалци тука во Вашингтон, видовме дека не постоја глас македонската диаспора, невладина организација што ги представува интересите на македонците.
Сепак има амбасада, си ги представува целите на владата на Република Македонија, но немаше организација која ги обединува македонците или кој ги представува нивните интереси во Вашингтон. Така да се формира тогаш Македонска асоциација на студенти и млади професионалци и ги собравме во Вашингтон и правевме повеќе од начин на networking events, но присуствувавме на различни настапи низ Вашингтон, која доаѓаше прашање за Македонија, дали тогаш беше подпишувањето на Америчкиот јадрански договор помеѓу Албанија, Хрватска и Македонија, така да бевме присутни на неколку настани. Имаше настан за одбележувањето на 20 годишнина на National Endowment for Democracy, кај што председателот Джордж Буш беше присутен. И така да се запознававме со многу македонци, многу луѓе кои се бавеа со Македонија тоа време. Сепак Америка беше доста, како да кажеме, инволвирана во Балканот, спречување предходните војни што беа и веројте или не, седнавме во Starbucks еден вечер и така почнавме идејата на обединета македонска диаспора. И во 2004 година, нагласуваме октомври 28, тоа така ни е официјален ден на формирање на организацијата, имавме состанок во State Department, кај што се побунавме околу градење на Америчката амбасада на Кале во Скопје. И на тој состанок бевме прашани зошто нема македонска национална организација, организација која ги обединува сите македонци во Америка. И тоа ни даде потик и мотивација да формираме ОМАДА. И следната недела, на самиот состанок во State Department, истовремено зборувавме за признавањето на Република Македонија од страна на Америка, дека Македонија заслужува да биде признаена под уставното име. И зачудувачки, после една недела на ноември 4-ти, устари бе во контакт со Джейсон Мико, кој е продуцент на филмот «Име си е име» и ми се јавува и ни честита, вика, Америка ја признае Република Македонија уставното име. Не сакам да кажам дека ние бевме клучниот фактор зошто Америка ја призна Македонија, но радосен сум што помогнавме, придонесивме и сите македонци во Америка кои лобирале со години и сите црковни заедници и организации кои лобирале, стварно постигнаа таа цел за Америка да не признае и да не го признае нашето постоење како Република Македонија под уставното име. Така да, тоа беше почетокот и после тоа во 2005 година формиравме петиција кај што ги составуваше сите главни цели на македонската диаспора. Тоа беше името, да не се менува Република Македонија името, идентитетот, јазикот, да се бара членство во НАТО и Европската Унија на Република Македонија, меѓународната заедница да ги признае вредностите на Република Македонија за да влезе во тие институции и да помогне околу економски развој, да инвестират луѓе во Македонија, но исто времено да им се даде право на македонците кои живеат во соседните земји на околу Македонија, што за жал до ден денеска во Грција, Бугарија, Албанија, Косово и Србија, се уште македонците не ги уживаат тие човекови права и та петиција беше подпишана од 84.000 луѓе преку интернет и скоро може би 30.000 физички подписи низ цел свет што ги собравме. И така да рок на месец и пол, така скоро 125.000 подписи се собра и тие беа испратени до сите меѓународни лидери, но интересно е што таа петиција беше поддржана од сите македонски организации во цел свет и тие беа како ко-партнери на ова идеја, на ова петиција и тоа ни даде така најголемиот мотив дека мора сега официјално во Вашингтон да се бави секојдневно организација за македонските прашања. Така да кажам неколку активности што ги правиме, ОМАДА, откако е формирана, една од најголемите цели е признавање на Република Македонија под уставното име. И имавме доста влијание околу Канада што е признае Република Македонија
преко наши состаноци, сознанија, исто така и активности поврзани со Индија преко наши контакти, и сепак Република Македонија си ги прави тие работи што треба да ги прави за да е признат, но ние исто така сакаме да помогнеме да придонесиме кон то признавање и понатаму ќе ви кажам и повеќе за тие активности. Друга работа е човековите права. Имаме водено три делегации на деца, бегалци и лидери на македонски малцинства во Бугарија и Грција, да има состаноци во State Department, во Конгресот. Имавме, тоа беше заедно со меѓународното движение македонско за човекови права, која е базирана во Торонто. Тоа беше заедничка соработка. И со тоа сакавме да прикажеме на Конгресот, на State Department, дека стварно во овие земји, кај што овие земји се членки на НАТО, Европската Унија, а се уште не им овозможуваат правата на нивните малцинства. А другите проекти што ги правиме и да надоврзам, имавме средби до сега со амбасадорот Матју Нимец во Минетите нации, скоро 4-5 пати зборување за името, за да кажеме што е ставот на диаспората околу името и зошто е важно ние да имаме собствено име и идентитет и јазик. А друга работа е, мислам, се не е политичко лобирање, да кажеме, на некој на начин на нашата организација. Исто така имаме хуманитарни акции кои секоја година донираме, како да кажеме, пакети испрајкаме до деца бездомници во Скопје и во Битола. Сме помогнале на деца со различни болести кои требале да доаѓат на лечење во Америка или во Канада. Исто така направивме една акција за помагање на дедо и баба, да кажеме, во Македонија. Сите имаме дедо и баба. На некој начин имаме такво љубов кон баба и дедо и сакаме да помогнеме на старци кои живеат во домови, старски домови во Македонија, и донирафне машини за перење, облека, различни други, и многу беше мило да видиш лицата на баба и дедо, кажеме, или на децата кои им дадовне подароци за време на Божик во последните неколку години. Друга акција што правиме е културна промоција на Република Македонија, на македонската култура, богата култура, и спонзорираме различни филмски фестивали. Последните три фестивали во Торонто, Macedonian Film Festival го спонзорирафне, исто првиот филмски фестивал во Лондон. Спонзорирафне седмата конференција за македонскиот јазик, кој се одржа во University of Utah, кај што за жал беше протестирано од страна на грчката диаспора во Америка, зашто таков институт, универзитет е прикажува вистината за македонскиот јазик, така да моравме и да се справиме со такви протести, но универзитетот одлучи да продолжи со тој настан. Исто така донесовне македонска фолклорна група тука во Вашингтон да изигра пред одма до Белата Куика, устари пред 20.000 публика. Така да тоа беше многу убаво да се види македонската фолклорна група во Вашингтон. Исто така еднаш е организиравме првата македонска православна служба во црква тука Свети Никола, која е православна црква, и дојде свештеникот кој е од Свети Кирил Методи од Нью Джерси, да дојде да ослужи првата со благослов од епархијата и метрополитот Методи. И тоа беше така голем чест, така да од културата и верата да се промовира, да се дознае повеќе за Македонија. И носење на уметници, спонзорирање на книги, на пример, последните две книги сме на Александар Донски, кој е писател за античка Македонија, донирафне за тие книги, промовираме различни книги на македонци, и сега планираме да организираме
настани околу книга што излезе за децата на на грчката граѓанска војна или децата бегалци. Друга работа е имаме стипендии кои доделуваме секоја година, скоро 6 стипендии на студенти, млади студенти во Австралија, Америка, Канада. До сега не сме дале стипендија на Европа, но се надевам понатаму некој од Европа ќе аплицира и ќе им доделиме и на нив стипендии. Но многу е битно да инвестираме во иднината на младата генерација и со то со таа смисла формиравме група на млади кој се вика Generation M или Генерација М за Македонија, македонци, и да младата генерација да ги учиме да станат како еден вид амбасадори на Македонија и на македонската кауза сегде кај што ќе оде, така да ги обединуваме младата генерација. И претежно организацијата наша е формирана од млада генерација. Ние имаме 9 членови на бордот на директори и претежно се сите млади испод 35, но неколку што се постари што биле активни во македонската кауза и се уште се активни. Исто така имаме совет, така специјален совет од врвни македонски бизнес лидери, политички и култура и различни индустрии кои се бавеле порано или се уште се бават, кои дават совет на обвинетата македонска диаспора. Имаме скоро 25 луѓе во тој совет и тие се состануваат скоро еднаш месечно и така и бордот еднаш месечно. Друг проект што сакам да го потенцирам што имаме е публикацијата UMD Voice. Ви донесов примерок за вас. Ова списание е UMD Voice или Омада глас, е списание кој веќе 10 броеви имат излезено од ова списание и целосно е во боја на англиски јазик, но од мај месец ова година почнавме и на македонски, така да е двојазична публикација, кај што на некој вид сакаме да прикажеме што се случува во македонската диаспора, што се случува на пример на ова списание. Имавме познатиот македонски шеф, гостител кувар Климе Ковачевски, кој има ресторан во Мајами, и како постигнал врвот на неговата кариера и како постигнува уште повеќе. Така да во предходни броеви сме имале луѓе како Катрина Марков, која е една од најуспешните произведувачи на чоколадо во Америка, кај што можете на аеродромот во Шакаго да видите нејзина продавница за чоколадо, или во Нујорк, или во други места. Или имавме Зая Тонг, која е македонка, устари по татко кинезинка, по мајка македонка, и таа е на Discovery Channel во Канада и низ Америка, така да позната медија личност. Која е вашата улога во оваа организација? Јас сум еден од основачите, заедно со уште 7 кооснувачи, што беа на почетокот на организацијата. Во 2008 година бордот на директори ме назначи како председател на таа организација, на оваа организација, Обединета македонска диаспора, UMD. И од 2009 година постојано вработен сум во организацијата и ја представувам организацијата на сите полиња кај што можам. Јас директно работам под бордот на директори, така да секоја година бордот на директори назначува програма на Обединета македонска диаспора, кој јас мора да ја испроведувам таа програма. Колкаво е членството на оваа организација? Благодарам. На организацијата почна со членство во 2006 година. Прво бевме составени од група луѓе од Америка, Канада и Австралија, волонтери. И после тоа во 2006 година и околу 2006-2007 година масовно почна македонци од цел свет да се зачленуваат. И гледајќи го интересот, исто така формиравме гранка и во Канада, и во Австралија за Обединета македонска диаспора. Устари во Австралија беше од почетокот, Канада се формира во 2008 година и имаме представништо во Европа. Членството на организацијата, можеме да кажеме, некаде околу 4000 членови и поддржувачи на организацијата, кои редовно или донират, или преку членарина, или преку присуство на наши активности, ја поддржуваат Обединета македонска диаспора.
според вас, колку е голема македонската диаспора и каква е соработката на UMD со останатите македонски организации во неа? Да, според нас во Америка има некаде од 350.000 до 500.000 американци со македонско потекло, а во Канада има околу 250.000 македонци, канаджани од македонско потекло, и во Австралија има скоро пола милион македонци, австралијани со македонско потекло. Прва, втора, трета и понатаму генерации. Според нас со останатите македонски организации имаме одлична соработка, можеме да кажеме. Ние сепак зависи од настан за настан, еве, како што ти кажав, петицијата која доаѓа за такви работи, соработуваме со сите организации или за името или за такви. Ако доаѓа за културни манифестации, на пример, соработуваме со една или две организации, зависи од настанот. Хуманитарни акции имавме соработка со, можам да кажеме, на тогаш кога доделувавме пакетчиња до деца бездомници, соработувавме со Macedonian Mission for Humanity од Colorado и Splash of Hope од Калифорнија, така да зависи од настанот. Ја спомнавте соработката со македонските организации, но каква ви е соработката со официјалните институции на Република Македонија? Да, прво сакам да назначам тука дека Обединета македонска диаспора е не владина, не политичка, не профитна организација. Така да ние немаме, не поддржуваме политички партии, личности и било какво во Република Македонија. Ние ги имаме соработка со институциите и ги почитуваме институциите на Република Македонија, оти сепак таа е нашата татковина. Ние имаме одлична соработка со сите амбасади во Америка, Канада, Австралија, со конзулите, со сите дипломатски кор и во Европа исто така. Секој пат кога доаѓа македонски председател или премиер или министр за надворешни работи, дали било во Америка, Канада, Австралија, нашите членови имат средби, јас имам средби со ови личности, ние кога одиме во Македонија, исто така имаме состаноци со нив, например, во 2010 година во август ја донесовме најголемата, така да кажеме, делегација од Конгрес, стафери до Македонија, имаат состаноци со председателот, со министерот за надворешни работи, со министерот за одбрана. Јас сега бев во Македонија во септември 2011 година, имав состаноци со председателот Иванов, со премиерот Никола Груевски, се видовме со министерот за надворешни работи, другите министри за економски развој. Така да можеме да кажеме дека одлична соработка имаме со институциите и се надеваме дека ќе се продолжи та соработка. И сепак сега е многу добро што диаспората има свои пратеници во парламентот кои ги представуваат интересите на државјаните на Македонија кои живеат во диаспората, така да имаме и со нив одлична соработка со тројцата пратеници кои се за Америка, Канада, Австралија и Европа. Веруваме дека пополека се подобруваат односите и македонската диаспора, како што знаете, е скоро 20% од домашно бруто производство и македонската диаспора е фактор во војнината на Македонија, и тоа 20% е скоро милиарда и пол евра во буџетот на Република Македонија кои доаѓаат од диаспората, дали е тоа преку туризам, дали е преку трансфери на пари и сето тоа, така да диаспората е фактор и мило ми е што почна да се почитува тој факт. Дали меѓународните организации ја препознаваат UMD како валиден репрезент на македонската диаспора и дали имате соработка со некој од нив? Да, ние имаме соработка со сите меѓународни организации, дали е тоа Обединети нации, Советот на Европа, ОПСЕ, US Helsinki Commission, другите, НАТО, Европската Унија, Европскиот парламент. Така да ние обично имаме делегации, например, до Обединетите нации имаме делегација кога оди барам еднаш годишно ги представува интересите на македонската диаспора со различни амбасадори
комисии при Обединетите нации, исто така и амбасадорот Матиу Немец, кој го спомнав предходно, кој за името им, така да ние последните неколку години често имаме состаноци со овие личности. Исто така и на Советот на Европа со комуникацијата тамо, имавме доста контакти со комисарот за човекови права при Советот на Европа. Исто така сме биле во Брисел два пати до сега и сме имале состаноци со членови на администрацијата на НАТО, на Европската Унија, на Европскиот парламент, со пратеници. Исто така редовна комуникација со ОПСЕ околу човекови права во Балканот и во Македонија кога има ситуации. И така да не, стварно, мислам, во последните години имаме одлична соработка со сите овие органи и се надеваме дека ќе продолжи таа соработка. И многу е интересно што често пати кога се сретнуваме, мислам, првиот пат кога ќе се сретнеме со некој во овие организации, викат, вие сте првата македонска организација да дојдите да ни кажете повеќе за проблемите или македонската кауза, што тие, како да кажеме, целите на македонската диаспора. Така да, многу е позитивно тоа што прво имаме состанок со нив, имаме вратата на комуникација, отвараме, оти тоа е многу битно. Која имаш отворена врата на комуникација, многу е полесно понатаму да излобираш на било какво прашање. Така да, во горе долу сме многу благодарни и позитивно така настроени и се надеваме дека понатаму ќе имаме соработка. Секоја организација треба да има одреден буџет за работа. Како се финансира UMD? Претежно, организацијата Обединета Македонска диаспора се финансира од членови и донатори. Дали е тоа донатори, дали се компании, дали се индивидуалци, бизнисмени, поединци, така да секоја донација е добродојдена до Обединета Македонска диаспора и секој член што плаќа членарина е добродојдена за организацијата. Прошлата година имавме буџет од околу 400.000 долари и тоа беше претежно од тие донации, членарина, донаторски вечери, нашата глобална конференција која правевме прошлата година во Торонто, во Вашингтон, ова прошла година во 2011 година. Исто така имавме грант од Турската коалиција на Америка, кој е наш стратешки партнер во Вашингтон и низ цел свет. Таа организација, председавач доктор Јалчин Ајасли, кој го донесовме прв пат во Македонија прошлата година, имаше средба со председателот Иванов, по потекло по мајка е од Битола, така да за него е мило да донира до македонска организација. Имавме грант од 50.000 долари годишно за 3 години. И таа започна, тоа беше 2008, 2009, 2010 и во јануари 2011 беше последната донација. Ние моравме да собериме 50.000 за тој да донира 50.000. Така да тој беше као начин грант и од голем помош ни беше тоа, но за жал не може нон-стоп да се доделува грантови, но ние сепак се продолжи соработката во тоа што плати за одење на голема делегација, устари најголема делегација на стафери од Конгрес, вработени за конгресмени советници, кои присуствува на триденна посета во Македонија во август 2010 година. Исто така доделуваат стипендии за македонски студенти кои сакат во Турција да студираат, од Америка студенти македонски. И исто така од оваа година, сега јануари, благодарение до Турската коалиција на Америка, имаме постојано работна канцеларија, кај што имаме просторија за 5 луѓе да работат секој дневно. И многу ми е мило што присуствувате денеска во ова нова канцеларија, кој се уште се средува, но полека ќе донесеме како што треба да можеме да ја представуваме на стварно повисоко ниво македонската диаспора, што стварно заслужува. Така да, како што напоменав, претежно од членство и донатори, како што кажав, секоја донација до нашата организација е добродојдена за да можеме да продолжиме и не само двајца сега што имаме вработено во организацијата, туку да имаме многу повеќе што ќе работат секојдневно на битните прашања на македонците.
I'm Lincoln McCurdy, president of the Turkish Coalition of America. It gives me great pleasure to talk about our Macedonian American friends and our working relationship with UMD. Hi, my name is Beryl Unver. I work with the Turkish Coalition of America. I'm the congressional liaison. I've been with TCA for 3 years now, and I've had the pleasure of working with the United Macedonian Diaspora, and particularly its president, Meta Okoloski. We've been working together since 2008, when we first started having scholarships for Macedonian students to do a study abroad in Turkey. Later, we have given a grant to UMD, a grant for 3 years, which just recently ended, and that has brought us closer together. And since our relationship has been so good, we have invited UMD to share office space with us in our new premises here at 1510 H Street in the heart of the nation's capital, Washington, D.C. So we're very honored to have the Macedonian Americans working on the same floor as TCA. I had the honor and privilege of visiting Macedonia 2 years ago when UMD and TCA co-sponsored a congressional staff delegation to Macedonia and Turkey. This was very enlightening, very educational. We met with the presidents, we met with the Minister of Foreign Affairs. It was wonderful. We went to Skopje first, then we went to Bitola, and we went to Ohrid. And I have to say Ohrid is my favorite place because of the lovely lake, but the hospitality of the Macedonian people, the food, the delicious food, the culture, all of it was wonderful. I wish we had had more than 2 days. And we are hoping to stage a second congressional staff delegation visit in 2012. Again, thank you very much for having me, and I'm looking forward to a lot of good years ahead of us. Even more in the future, and I look forward to working together with UMD closely for many years to come. Како се станува член на UMD? За да се стане член на нашата организација, ги покануваме сите луѓе кои се заинтересирани да одат на нашата веб страница Обединета Македонска диаспора, тоа umdiaspora.org или macedoniandiaspora.org, истата веб страница, или може да не контактират преку веб страницата, било мене, дали моите колеги во Канада, која е предводена од директорот Джим Дайкус, или во Австралија, предводена од директорот Ордан Андреевски. Имаме различни категории на членство. Имаме студенти, $25 годишно, поединци, $50 годишно, фамилија, $125 годишно. Исто така имаме програма која формиравме во јуни 2011 година, се вика Македонски придружници, Macedonian Companions, која беше идеја да се најдат 300 индивидуалци, македонци, пријатели на Македонија, кои се заинтересирани да донират $1000 годишно за 3 години на Обединета Македонска диаспора, што ќе ни овозможи буџет од $300,000 годишен буџет, што е почеток 2012, 2013, 2014. И сега имаме 276 членови на таа група и бараме уште 224 личности, што се надеваме дека покрај ова програма и понатаму дека ќе ги стекнеме тие личности, програмата расте. Исто така имаме и поголеми категории на членство на луѓе кои сака да донират повеќе како 5 или 10 илјади долари годишно. Секој долар е добро дојде на нашата организација. Кој сака да донира помалку, повеќе, секој долар ќе помогне во работата на Обединета Македонска диаспора за заштита на сите наши интереси, помагање на Македонија и за цврстување на македонската кауза и да се продолжат. И стварно можам да кажам, Александре, дека нашите дедовци гинеа за таа татковина и успеавме да добиеме независна Република Македонија и сега мораме да правиме се што можеме да не направиме социоекономска стабилна земја, кај што ќе можеме да се гордееме од каде доаѓаме,
што повеќе станува Македонија стабилна и појака, што појаки сме сите ние, но исто така што појаки сме во диаспората, што појако станува Македонија. Така да сите луѓе кои се заинтересирани за да станат членови или да донират до нашата организација, може слободно преко нашата веб страница umdiaspora.org или macedoniandiaspora.org. Кои се идните проекти на UMD за 2012-та? Да, сега почнуваме многу активна година за Обединета Македонска диаспора, но и за Македонија. Како што знаете, во декември месец Хаги донесе пресудата околу Македонија против Грција, дека Грција го прекрши договорот што го подпиша во 1995 година во Обединетите нации, така да ние сакаме ова да го искористиме сега како моментум за да се излобира кај НАТО членовите да се прими Македонија како членка на НАТО во мај 2012 година. Сега ќе биде во Шикаго самитот на НАТО, првиот самит во 10 години во Америка. Во последниве 10 години не се случило НАТО самит на просторијата, на територијата на Соединетите Амерички Држави, така да сите активности од јануари ова година до мај месец ќе бидат посветено на лобирање за НАТО членство, за Македонија да го обезбеди тоа, да покана. Оти мора да стварно НАТО треба да донеси одлука, кај што не може да такво билетерално прашање како Македонија и Грција што го имат, не смее да влие врз членството на Македонија во меѓународни организации како НАТО. Македонија треба да биде почитувана за тие реформи и за тие работи што ги има постигнато за да влезе во НАТО и да биде поканета врз тоа. И веруваме дека би имало интерес, има интерес, но треба да се надмини, да се види што може да се направи, да се надмини проблемот со Грција. И мислиме ние дека НАТО треба да донесе одлука дека Грција не смее да го блокира патот и Македонија треба да биде примена во НАТО. Така да, тоа е главниот проект сега. Поврзано со тоа е зголемување на групата на конгресмени што се формира во април 2011 година, асоциација за македонско пријателство. Тоа е Congressional Caucus on Macedonia and Macedonian Americans, што беше формиран во април и до сега има 9 членови. А многу е интересно што таа група за прв пат во историјата на Америчкиот Конгрес постоја асоциација на пријатели на Македонија со името Македонија. Така да тоа се зацврстува во самиот Конгрес и влегува зборот Македонија. Така да не може повеќе да се, Грци, ве знаете, нон-стоп лобират фирми, различни имиња да се вика Македонија и ние обезбедивме да се регистрира асоциација со името Македонија. Македонија. Таа група се надеваме дека ќе продолжиме и ќе имаме 25 членови до мај месец и до изборите во ноември да има 30. Така да пополека да порасне таа асоциација, да се зголемува. И друг проект голем што ќе го правиме ова година е комеморација на 100 годишната на почетокот на првата Балканска војна во октомври месец, нели во 1912 година се почна првата Балканска војна и ние сакаме да го одбележиме тој датум и да се едуцира народот зошто се случи тоа и што настана после тоа таа Балканска војна и геносидата врз македонскиот народ од грчките, бугарските и српските војни служби и влади во тоа време. Така да тие се двете, три така големи проекти на Обединета македонска диаспора, но продолжување исто со темпото на доделување стипендии, организирање хуманитарни дејности, исто така и да видиме околу зголемување на интересот за економски ова странски инвестиции во Македонија, да помогнеме
Имаме одлична соработка со Агенцијата за странски инвестиции да помогнеме на промоција на работата што се прави да се привлечи повеќе инвестиции во Македонија и, како што спомнав, културни манифестации. Нашата глобална конференција, која веќе последниве 3 години е одржуваме во Вашингтон и во Торонто, да се продолжи исто и ова година, господ здраве, и да се стане по секоја година да има таква голема дружба на македонци, на пријатели на македонци, на Македонија, кои ќе дискутират и дебатират за битните прашања за Македонија и македонската кауза. И во 2013 година, господ здраве, да ја одржиме во Македонија. Одлично. Многу ми е мило што сме тука денеска. Ви благодарам за интервјута. Ви благодарам на вас, на Mac Media. Многу ми е мило што присуствувате во Вашингтон, што дојдовте да не посетите во нашата нова канцеларија, да научите повеќе за нашата работа. И исто така имам порака до младата генерација, што, како што кажав предходно, нашите дедовци што направиле за да се има независна Македонија, и ние не смееме тоа да го заборавиме. Иднината останува на младите. Ние мораме младата генерација да знае, да разбере зошто е битно да се поддржува македонската кауза. Обединети можеме и обединети ќе успееме. Така да, тоа е мојата порака, и да работиме заедно да ја зацврстиме обединета македонска диаспора и да ја зацврстиме македонската кауза и пред се Македонија. Благодарам многу.